Нашата почитувана Сузана Тунева-Пулновска, секретарот на град Скопје, утро со нас во студиото. Мислам дека ова е како еден втор дома и често пати знаеме да кажеме дека за вас ова е платформа која што апсолутно може да ја искористите секој пат кога е необходно да се споделат сите активности и кампањи кои што ги имате. Така што многу ми е драго за ова конзистентна сработка која што имаме па речи се една деценија, барем кога станува збор за утринската на Тилма. Одлично ми изгледаш, Сузана, ти благодарам за твоето присуство. Благодарам. Навистина, нели, прво прекрасно се чувствуваме заради тоа што има една енергија која што едноставно си ја разменуваме и единствена цел имаме и заедничка цел, а тоа сите добри информации да дојдат до граѓаните, се социјални или да бидат информирани за се она што се случува, каде може да се вклучат тоа што нив на некој начин може да им помогне во секојдневието, посебно во периодот на летото. Така да мислам дека и денеска ќе споделиме интересни информации. Уште не се сомневам, а се сложам дека апсолутно гледаме квартално баш да ги опфатиме сите кампањи. Иако во моментот нели мобилни тимови кои што се составени од лекари и парамедици кои што прават обиколка низ Скопје каде што делите флаери, се мери притисок и вода, тоа ќе го спомене почитуваната Сузана, не можам да избегнам да прашам бидејќи една од последните активности кои што може да се начекаат на вашата веб страница е всушност дека практично во минатиот месец имавте и летен камп, токму во тренинг центарот Солферино во Струга, Црвен крст на град Скопје го организираше традиционалниот летен камп за лицата од Украина. Со привремен престој кој што се во нашата земја. Добро да, помеѓа? Да, одлично. Значи, еве, да почнеме прво во контекст на ова што зборуваме топло време. Нешто што радува од минатите години е тоа што граѓаните веќе имаат подигната свест за тоа како треба да се однесуваат за време на топлотните бранови. И за тоа зборуваат и интервенциите кои што, да кажем, од година во година се помали. Заради тоа што луѓето ги избегнуваат, ги почитуваат сите тие совети кои што даѓаат од страна на итната медицинска помош од наша страна. Мобилните тимови се присутни на терен, согласно сите информации кои што ги добиваме од хидрометеоролошкиот завод, ние ќе останеме нели на терен се додека е потребно и најважно од се дека имаме и можности веќе да вршиме и транспорти на лица кои што ете имаат колапс, колабираат, не се чувствуваат добро и може да бидат пренесени до нивниот дом или пак до некоја најблиска медицинска установа каде што треба да се пружи помош, така е. Значи тоа е нешто што е традиционално и поврзано со временските услови кои што ги имаме во моментот во нашиот град, во нашата држава. А она што пред малку го спомена, тоа се традиционални активности кои што во текот на летото, значи веќе кога завршуваме со овој период крајот на мај, јуни, со активностите редовни и традиционални на Црвен крст, започуваат активностите со летните кампови. Започнавме прво со Украина. Во нашата држава значи има негде присутни околу 3.500 лица од Украина, меѓутоа сите тие немаат потреба од помош. Во рамките на Црвениот крст регистрирани се негде околу 540 лица кои што во текот на изминатите години се обслужуваат со секако видна поддршка од типот хуманитарна асистенција преку cash voucher систем, потоа имаме исто така часови по македонски јазик, имаме посебно катче за децата бидејќи децата од Украина учат дел од нив учат во нашите училишта, меѓутоа поголемиот дел се со онлайн настава во Украина, па така тие активности по завршување, да, речеме, така. Да, така да многу се важни сите тие да кажам рекреативни активности. Нешто што исто така радува е дека овој камп го започнавме минатата година и покажа добри резултати заради тоа што и на тие деца без разлика што се наоѓаат далеку од својот дом имаат потреба на некој начин од а и доживеа прилично така, големи така, животни травми. Така да имаме подршка во делот на ментално здравје, рекреативни активности, дружење со нашите клубови на млади. Така да сето тоа навистина предизвика една добра, да кажам, интеракција. И добро беше што оваа година имавме исто така представници од нивните родители, па заедно зборувавме за тоа што е тоа што ние како Црвен крст, како држава можеме да им дадеме на тие луѓе за да им го олеснеме престојот во државата. Инаку нормално сите сакаат да се вратат дома, меѓутоа до тогаш ние сме тука да ги поддржиме, така. Сега следно што следи е новиот камп Моето срце во сите бои. Тоа е прецес за децата кои што се оперирани од срце во рамките на соработката која што имаме со приватните болници во Скопје. Заради тоа што навистина сметаме дека и на овие деца ми е потребна таа поддршка и тоа е камп кој што веќе традиционално со години го одржуваме. Тука повторно имаме
психолошка подршка на семејството и на децата и така зборуваме на вистина за нешто што е добро искомбинирано. Активностите продолжуваат во текот на летото. Тука зборуваме за поголем број на тим билдинг, да ги наречам, активности на тимовите на Црвен Крст што мораат на некој начин да направат некоја евалуација на работата во изминатите 6 месеци што следи до крајот на годината. И да се ревидира нешто, да се подобри состојбата, не се ни сомневам во работењето на Црвен Крст. Инаку, да, додека говореше, одеа некакви убави илустрации, ќе подсетиме зошто е важно во овој период понекогаш да се обратат Црвениот Крст на град Скопје. Мобилни тимови, како што кажав, составени се од лекари и парамедици, прават обиколка во Скопје. Ова беше една од поновите информации кои што ја споделија всушност и вашата платформа на некој начин, што ќе дистрибуираат и совети, и флаери, и вода, ќе се мери притисок, токму за справување со жештините. Каде патролираат или тоа е буквално каде се најде во тој момент, може би и дел од вашата екипа? Ставна збор за да. Волонтери кои што волонтери, се од нашиот Црвен Крст. Значи имаме комбинација, некогаш се случува да имаме и членови на тимот за логистика, меѓутоа најголемиот дел се волонтери од тимот за одговор при катастрофи. Тоа се млади луѓе кои што навистина се посветени на својата мисија и на волонтеризмот во Црвениот Крст. Како се патролира, значи имаме одредени тимови кои што ги покриваат оние места каде што имаме најголема фреквенција на движење. Значи тоа се пазарите, болниците, автобуските постојки, потоа секако се прави на некој начин проценка каде имаме најголем број на луѓе, каде се задржуваат, така е. Значи тоа се планови кои што се прават во текот на една недела и се зависи од тоа каква информација ќе добиеме, кој ниво имаме на температура, колку број на луѓе. Тоа ќе биде во текот на цел месец јули? Да, секако, да, се зависи од високите температури, меѓутоа ние сме присутни заради тоа што тука имаме и мобилни тимови кои што работат со бездомните лица, кои што исто така престојуваат нели надвор. Нашиот пункт е отворен за нив, согласно сите оние препораки кои што се добиваат од страна на идната медицинска помош и овие лица како треба да се однесува, така да и тука имаме мобилни тимови, дополнителна дистрибуција на суплементи, вода, се оно што е потребно. Имено, кога веќе спомена за нашите сограѓани бездомници, пунктот за бездомници може би е најранливата категорија, Сузана, и важна категорија за Црвениот Крст, бидејќи може би едно од најзагрозените. Колку во моментот број во базата на корисници конкретно пунктот. Знам дека пред години се сеќавам во некои зимски услови говоревме дека околу 150 на беа. Колку значи, во моментот? После ковидот имаме зголемен број на лица кои што ги користат услугите на пунктот за бездомни лица, така да сега зборуваме за една бројка директни корисници, тоа се околу 180, а индиректни околу 250. Значи зборуваме за зголемен број заради тоа што тоа беа луѓе кои што беа на некој начин на работа на меѓу лица кои што имаат потреба од социјално одемување и да станат да бидат бездомници. Значи нашиот пункт навистина од година во година ги изголемува своите капацитети. Очекувам веќе од септември да направиме дополнување на една пунктот со дополнителна активност, ја велиме таа куќа на можности, во која што сите бездомни лица кои што сакаат повторно да се ресоцијализираат и да се вратат во општеството на некој начин, бидејќи тоа се луѓе кои што ги имаат изгубено, ја имаат изгубено довербата во општеството, во луѓето. А ги имаат истите права како секој еден? Секако, да. Значи, како секој еден? Така, луѓето едноставно, различни се нивните приказни, секој може да се најде во таква состојба. И заради тоа, мислам дека со овој нов проект ќе направиме, да кажаме, ресоцијализација на сите оние кои што сакат. Значи, тоа се дополнителни психосоциални сесии со психотерапевти, потоа имаме исто така активности во тоа да се направи на дополнување на нивното образование, заради тоа што поголемиот дел од нив може да бидат добри во делот на одредени занаети и потоа нели во овој период во државата имаме потреба од работна сила зашто да не тие луѓе кои што тука живеат и се околу нас да не им се даде можност. Имавме еден пилот проект минатата година кој што заврши до февруари, каде што 10 луѓе завршија, некој од нив положија возачки испит. Од овие 180 така, наши граѓани. Така, значи положија возачки испит, сега се веќе возачи во такси компанији, завршија лиценцирани се за обезбедување, потоа имаме неколку кои што завршија обуки за масери и исто така дел од нив стана и фризери, така да имаме еден така интересен, да кажам, една интересен
рисна група на луѓе кои што стива релација може би со занетичката комора или да, да, комбинацијата ја правиме заеднички заради тоа што тука е и работничкиот универзитет, имаме и одредени приватни лица, приватни школи кои што се отворија во меѓувреме, така да освен со бездомниците сега имаме исто така еден пилот процес и за мигрантите кои што остануваат во државата, така за тоа се интересни проекти кои што даваат поддршка на човекот за негов собствен личен раст и развој. Имено да, Сузана, се случува за жал се уште непријавени лица на пунктот од наши сограѓани, бездомници кои што за жал ќе подлегнат фатално понекогаш од различни неприлики, како што кажавме, елементарни непогоди во моментот пустоше времето низ Европа. А сме говорели нели во екот на зимски услови, знаеле да за жал подлегнат, а да не се пријавени на пунктот. И како да го сторат тоа? Дали ако знаеме некој да речеме кој што е бездомник и малскиот дел на круг на луѓе помагаат па, да го пријават. Веќе има систем. Да, има веќе систем, граѓаните се добро информирани на кои броеви може да се обратат, каде да се јават, тимовите излегуваат на терен. Често пати се случува на пример да имаме лица кои што се надвор од нивните домови, меѓутоа се претежно лица кои што се со одредени здравствени проблеми кои што имаат свое семејство, меѓутоа ете излегле се, загубиле, тука се работи повеќе за повозрасни категории на граѓани кои што имаат деменција и едноставно нели кога ќе се со домот не за да се вратат и честопати се случува нели да се пријават и тие како бездомници, па ние потоа правиме контакт со семејството, тука центрите за социјална работа се наши партнери, така да на некој начин имаме веќе систем и мислам дека секој кој што има потреба може да се јави. Црвениот крст е отворена организација. Едноставно тука сме за сите, заради тоа што нели не можеме да решиме се, ние не сме семоќни, меѓутоа можеме да ги насочиме, можеме да дадеме совет и да направиме навистина поддршка. Имено, спомена за овај нов пилот проект, меѓутоа ако би те прашал тебе сега вака како секретар, каква државна стратегија може би е неопходна за да направиме поголема грижа за сите бездомници, не знам дали тоа да биде повеќе добродетели, социјални домови кои што ќе бидат, бидејќи пред некој период читав за да речеме скандинавските земји практично да ги имаат во сите свои општини заедници социјални домови каде што тие се практично згрижени и од тука ги имаат и необходната едукација, образование, ресоцијализација како што кажавте и веднаш наоѓање на работа. Знаете како има малку има разлика да речеме во тие системи на социјална заштита нели во Европа и кај нас. Сега во случај со нашите бездомни лица треба да правиме разлика меѓу тоа бездомните лица вообичаено се луѓе кои што се самци и кои што имаат таква филозофија на живење. И тие честопати не сакаат да бидат сместени. Они се индивидуалисти по природа. Индивидуалисти, значи сакаат да имаат место, значи кога го отворивме пунктот пред 10 години, ние направивме проценка што е тоа што е потребно. Сите тие побараа место каде ќе можат да си одржуваат хигиената, да имаат контакт со лекар, со психолог, со социјален работник и во моментот кога ќе едноставно се чувствуваат подготвени повторно со наша поддршка да се вратат во системот на нормално живење. Тоа е добро што го кажа дека потребно да имаме такви системи. Ние најважно треба да направиме пред се една добра проценка на тоа кои се луѓето кои што се бездомни, кои се критериумите нели кога се станува бездомно лице, заради тоа што често пати правиме на некој начин забуна. Имаме семејства кои што имаат потреба од социјално домување, тие не се бездомни лица, имаат неадекватни живеалишта. Така да, а луѓето кои што се бездомни лица, тие се воопшто лица кои што немаат никакви живеалишта. За разлика така, да кога читав за или знаеме да се информираме за бездомништвото конкретно еве во Шведска, најчесто тој процент од 3-4 од вкупната популација на Шведска бездомници се луѓе кои што имаат проблем со наркотици, алкохолот и така натаму. Слично е претпоставено кај нас или луѓе кои што едноставно имале можности да малце подобро се опуштат во кладилници, во вложувалници, земање брзи кредити, па предходно кредити, па заглавување со тој дел. Така да има различни прикази, меѓутоа генерално е така. Генерално е причината иста. Ама не треба да видиме нели оние кои што треба да го имаме прагот на толеранција и да помогнеме, па така. И на овие лица повторно може би да се вратат на патот. Сите оние кои што имаат джилба, на вистина има многу голема можност тоа да го направат, заради тоа што постои систем во државата пред се преку Црвениот крст тоа да го направат. И многу е важно да имаат желба повторно да се вратат во еден нормален тек на живење во нашата заедница. И мислам дека тоа во изминатите години го покажавме, значи досегнуваме вработено повеќе од 25 лица, овие 10 последниве кои што нели успешно ги завршија сите тие обуки и мислам дека има успешни приказни кои што може да бидат добар пример за сите.
Најтешко се справуваат овие лица во текот на зимски или летни? Во текот на зимски. Зимски, да. Се поради минусните температури. Така е, така е. Ова може да се најде прибежиште што се вели во овој период од годината. Да, зимските температури се потешки за нив. Некаде кон крајот би те прашал, освен тоа што повторно ќе дадеме или ќе го апострофираме дека во моментот грижа за застрената состојба на бездомниците преку контакт на телефон за дојава на лице погодени од топлотниот бран во моментот може секако да го пријават. Не постои нешто по-добра, убава, хумана мисија, духовна сатисфакција за секој да некако волонтира и пробоно да ги правиме работите, да. А мислам дека тоа го потикнувате и знаете честопати да на некој начин ги екранизирате тие ваши можеби убави збиднувања, во кои што сум бил и дел и како модератор и така натаму, и морам да признам дека ги потикнувате овие навики и добри, бидејќи последниот период во контакт со помлади луѓе, момци и девојки, нели? Прашањето е што да правам во текот на летото за својот распус, ја велам секој пат. Прво нека биде број 1, можеби најпримордијално на листата е да се волонтира, бидејќи активно вклучување, а при тоа да не очекуваме нешто за возврат, е најдобрата духовна сатисфакција. Тоа го овозможува Црвениот крст. Во моментот, знам дека 20-тина волонтери во моментот помагаат на наши пријатели и сограѓани со топлотните топлотниот бран. Меѓутоа може да се пријават и за волонтирање секој на кој што не гледа. Да, навистина благодарам што си делал сите наши збиднувања и тоа е нешто што зборува за тоа дека кај нас постои таа желба луѓето едноставно да бидат дел од такви активности. Црвениот крст почива пред се на волонтаризмот и заради тоа луѓето кои што сме професионално ангажирани во Црвениот крст не би можеле ништо да се реализира на терен во колку не постои бројката од 18.000 волонтери на територијата на нашата држава. Ние имаме еден процес трансформација 18.000 волонтери. Така, трансформација 28 е процес кој што ќе понуди и работиме на тоа до крајот на 2028 година бројката да стигне до 30.000. Заради тоа што сметам дека секој човек може барем 1 до 2 часа во неделата или во месецот да одвои и да даде дел од своето животно искуство, своето знање, својата професија, едноставно да биде дел од активностите на Црвениот крст како најголема хуманитарна организација во нашата држава, која што следната година ќе прослави 80 години постоење. Така да мислам дека волонтерскиот менеджмент е важен сегмент во нашето работење. Радува фактот дека има голем број на млади луѓе кои што се пријавуваат во текот на летото да волонтираат. Баш минатата недела разговаравме во тој контекст колку многу пораки добивме, заврши испитната сесија, дали можеме да се пријавиме во одредени активности. Тоа радува. Значи, тука зборуваме за една светла точка која што зборува дека во нашата држава младите луѓе имаат чувство на социјална одговорност. Независно од возрастната граница, можат и поводрасна група на наши луѓе кои што се нели во добра здравствена состојба, говорејќи за скандинавските земји, ова е само кратко како резиме, е дека луѓето некако во други делови можеби кај нас го чекаат едва и пензијскиот период од својот живот. Напротив, тие се впуштени во таква една хумана игра да апсолутно помагаат и во пензијските денови. Збориме за лица кои што знаете, интересно е, имаме добра соработка со Црвен крст на Норвешка и често пати тука имаме ни заеднички работилници. Кај нив имаме голем број на волонтери над 60 години, а кај нас бројот на волонтерите е најголем во периодот да речеме на младите луѓе од средно образование и факултет. Е сега нешто што да кажам предизвикува предизвик е пред се за нас, не сакам да зборувам дека ние едноставно ќе се стремиме кон тоа е отворањето на дневните центри за стари лица и тука имаме зголемен број на волонтери веќе оние да кажам млади пензионери над 62 годишна возраст и тоа е нешто што е ново кај нас. Духовен процес е волонтирањето сам по себе вклучување секако во некаква активност без прито да очекуваме нешто за возврат, а тоа во моментот може си го возможете ли во овој период доколку може би сакате да го искористите малку повеќе слободно време. Ти благодарам уште еднаш за ова убаво уживање да подсетиме дека во моментот 20-тина и повеќе волонтери ќе ви понудат помош доколку некаде се наоѓате и во овие најтопли денови кои што ни предстојат.